spoken. Don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul. I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own. Здраво, дечки. Се надевам дека сите сме дома, на сигурно. Издржуваме заедно во овој период. Не забораваме да го активираме нашето тело. Затоа денеска сме тука заедно со Вежбам од дома, Фит Кит, Надица, ВКВК Работнички Адора да ви помогнеме да го активирате барем еден час од вашиот ден, вашето тело. Ќе почнеме најпрво со загревање. Како што ви беше најавено, на овој тренинг денеска ќе користиме еден тек. За замена за тек, за тие што немате, може да земете една шиша вода слободно, значи може една шиша да се користи, еден тек, колку што имате дома, толку, не е проблем. Почнуваме со загревање, растегнување на телото, кругови со раце, убаво, целосни кругови, убаво, истегни, истегни, истегни. Четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10 и обратно. Еден, два, три, четири, пет, шест, седум, осум, девет, 10. Одиме во страна, убаво истегни. Слободно правете и поспори движења додека не се загрееме, додека не се размрдаме убаво. Диши длабоко. Посветете си го овој час само за себе, само на вас и вашето тело. Уште три, два, еден. Идеме преку глава. Една страна два пати, друга страна два пати. Диши. Уште три, два, еден. И идеме кругови со половина. Убаво, полека, споро. Се трудиме да го активираме секој дел нашето тело. Идеме на друга страна. Рашири нозе, се префрламе на долниот дел од нашето тело. Рашири нозе. Дланки остави доле на средина, идеме од една нога полека, на друга нога спуштаме. Полека, спори движења. До кај што може до таму, ако можам до тука горе, спушти повеќе со трупот, кој не може, кој може нека исправи грб, повеќе нека се спушта длабоко со нозете. Убаво да загрееме долен дел од тело. На овој тренинг повторно ќе го активираме целото тело. Супер, задржи горе. Идеме наизменично, допираме спротивна дланка со спротивно стапало. Уште пет, четири, три, два, еден. Задржи на една страна. Полека префрли се на друга страна, не задржуваме многу долго. Супер, стави напред дланки, идеме една нога напред. Исправи грб убаво. Со раката што ни е најблиску до стапалото, идам доле, лак допирам, отворам до страна, допирам доле, отворам до страна, уште два пати, два, еден. Задржи малку горе. Диши длабоко, врати дланка доле. Зимам воздух. Како испуштам, така се трудам да го исправам коленото колку што можам. Зимам воздух. Трудам се кога го исправам коленото, дланките ми бидат доле на земја, колку што можам. Ако не можам скроз да го исправам, не е проблем, до кај што можам до таму. Идем уште три, два и еден. Супер. Врати нога позади. Идеме друга. Пушти нанапред. Задржи малку, исправи грб. Идеме со раката што ни е блиску. Лак доле, отворам во страна. Лак доле, отворам горе. Диши. Нагоре испуштам, доле вдишувам, задржи горе. Стави доле дланка. Повторно зимам тука воздух и испуштам позади. Зимам воздух, го движам и телото, напред исправувам скроз позади, глава надоле. Полека, внимателно, сѐ уште го активираме, го размрдуваме. Уште два пати, еден и два. Супер, врати дланка, врати нога позади, задржи во висок планк. Рамо на дланка. Идеме спротивно колено, со спротивен лакт, допирам и враќам назад. Друга нога, убаво стегни стомак. Задникот да не паѓа надоле. Уште три, два и последно. Задржи, спушти доле колена. Идеме, допирам спротивен лакт со колено и испружувам нагоре. Полека, спори движења. Уште два. Еден. Супер. Идеме на друга страна. Полека отворај. Активираме заден дел од тело. Задник. Диши длабоко. Уште три, два, еден. Ќе идеме уште малку со вежби за задник да го раздвижиме. Идам со 90 степени нагоре нога, буткам и враќам надоле. Идам нагоре и враќам надоле. Значи, до крај што можам, не се преклопувам. Јас ќе се свртам во профил за да ме гледате. Значи, буткам до крај што можам, не се преклопувам. Активирам задник, задржувам горе, стегнувам и се враќам надолу. Задржувам горе, стегнувам, се враќам надолу. Значи, полека работиме да го активираме задникот. Уште два. Еден. Продолжувам со истата нога сега да правам кругови, значи продолжувам со десна нога, идам нагоре и се враќам со круг нагоре. Убаво раздвижи колкови, идам нагоре како до сега и вртам круг. Нагоре, вртам круг. Горе, круг, назад. Уште три, два, последно. И идеме на друга страна. Прво дигаме само нагоре. Многу е важно да се активира задникот пред да се почне да се вежба. Постојаната седечка позиција, тие мускули ни се многу важни за сите вежби. Помагаат да се држи стабилно телото, помагаат на средишниот дел на телото. Идеме сега со круговите. Нагоре, враќам круг, активирам колкови, нагоре, страна, супер, горе, така. Уште три, два, еден. Задржи доле, застани во висок планк и полека со дланките убаво се исправи на нозе колку што можеш. Нагоре се креваме. Овој пат за загревање ќе правиме табата. Табата е еден интервал од 4 минути, каде што 20 секунди правиме една вежба, интензивно, а 10 секунди правиме пауза додека да се префрлиме на другата вежба. Во овој наш круг имаме три вежби. Прва вежба ќе ни бидат jumping jacks. 20 секунди. После тоа имаме 10 секунди пауза, идеме burpees. Скок горе, скок доле и последна вежба ни е високо колено. 20 секунди вежбаме, 10 секунди правиме пауза и се префрламе одма. Така вртиме 4 минути и потоа ќе направиме поголема пауза пред да почнеме со главниот дел од тренингот. Спремете се сите, најдете си просторче дома каде што може да ги правите вежбите, немаме поголем одмор, 10 секунди е краток одмор. Значи, бидете внимателни, веднаш започнуваме со наредна вежба. За 5 секунди почнуваме најпрво со jumping jacks. Три, два, еден, идеме jumping jacks. Секој со свој ритам, свое темпо, полека. Сѐ уште се загреваме. Уште пет, четири, три, два, еден, 10 секунди пауза и продолжуваме доле со burpees. Уште 5 секунди, четири, три, два, еден, доле дланки. Убаво од чучен, во чучен се спуштам, дланки целосно доле, цврсто на подлога. Не ми пропаѓа задникот, значи не го правам ова, задржувам задник горе, скок горе. Задржи цврсто. И идеме пауза. Одмор, 10 секунди, наредните 20 секунди правиме високо колено. Уште два, еден, почнуваме. Иде колено, стегни стомак, не го клатам телото. Може уште 5 секунди. Пауза. После 10 секунди пауза идеме од почеток. Почнуваме повторно со jumping jacks. Три, два, еден, jumping jacks. Ќе издржиме вака 4 минути. Таман супер ќе се загрееме. Ќе можеме одма да продолжиме на тренингот. Уште пет, три, два, еден, пауза. Диши длабоко, кратка е паузата. Не се заборавајте. Три, два, еден, одиме burpees. Стегни стомак, кога идеш позади. Во чучен се спуштам надоле. Диши. Три, два, еден, пауза. Не ставам уште високо колено во овој круг. И одиме од почеток. Уште четири, три, два, еден. Високо колено. Држи, не се откажувај. Секој со свој ритам, свое темпо. Работи со раце. Пет, четири, три, два, еден. Пауза. 10 секунди одмор. Имам уште една минута. Продолжуваме со jumping jacks. За два, еден и старт. Диши длабоко. Уште 10 секунди. Три, два, еден, пауза. Диши. Уште 5 секунди и овој круг го завршуваме со burpees као последна вежба. Три, два, еден, доле дланки, скок, скок горе. Убаво во чучен, не дозволувај задникот да паѓа. Стегни стомак. Уште 5 секунди. Ќе издржиме. Супер, пауза. Одмори. Диши длабоко. Напи се вода. Имаме минутка и пол одмор и продолжуваме со главниот дел од тренингот. Активен одмор, тројца не седите. Земете шише со вода. Кај ви треба во текот на тренингот. Најдете си едно текче. Доколку немате, слободно шишето за вода ќе го користиме. Не е проблем. Океј, имаме четири вежби. Секоја вежба ќе ја изведуваме 40 секунди. Додека вие одмарате, јас ќе ве покажувам наредната вежба која што следи. Најпрво ќе почнеме од чучен. Тегот го држиме со двете раце напред кај гради. Нозете ми се расширени малце повеќе од колкови. Стапала кон надвор, тегот горе, правам чучен ниско, идам до горе со тегот. Правам чучен ниско, идам до горе со тегот. 45 секунди. Спреми се. Почнуваме за 8 секунди. Три, два, еден, чучен ниско, идеме нагоре. Првата серија е најлесна. Правиме споро, полека, секој со свој ритам. Сѐ уште се загреваме. Така, идеме ниско колку што можеме. Буткам нагоре. Диши, не заборавај да дишиш. Уште 5 секунди. Три, два, еден. Пауза. Се одмараме пред да продолжиме на втората вежба. За втората вежба повторно го држиме исто тегот со двете дланки кај градите, но сега правам заден исчекор, односно правам заден исчекор, не спуштам нога доле, се дига нагоре колено, идам нагоре со тегот. Се трудиме да држиме баланс. Наизменично ќе правиме, од тука враќам доле нога, идам со друга нога. Трудете се да одржувате баланс колку што можете, да не спуштите доле нога. Кој не може, слободно, па и нека застане тука и нека иде нагоре со тегот. Почнуваме за 5 секунди. Четири, три, два, еден. Позади, заден исчекор споро. Горе со тегот. Спуштам доле нога. Идам наизменично. Горе. Спуштам доле. Стегни стомак за поголем баланс. Фокусирај се на една точка. Сконцентрирано. Диши длабоко. Наизменично работам со една после друга нога. Уште 5 секунди. Супер, пауза. И оставете тегот доле до вас. Третата вежба ќе ни биде брпи со преместување на тегот, односно тегот ќе го оставите тука до вас. Ги ставам дланките пред тегот. Ставам дланки, правам скок позади со спротивна рака, го зимам тегот од спротивна страна, го носам на една страна. Го зимам од таа, го враќам назад во првичната позиција и правам скок назад и горе. 40 секунди. Нема откажување. Слободно некој ако не може да го прави брпите, доколку му е тешко, нека остане доле, само нека преместува тегот висок план. Нема проблем. Уште три, два, еден, тие што можеме, ајде. Скок доле, преместувам тег на една страна, враќам, скок, идам горе. Идеме доле. Скок, преместување на тег, цврсто стомак, не паѓа надоле задникот. Стојам во висок план додека преместувам тег. Скок горе. Уште 10 секунди имаме. Страна, страна, Последно. Страна, страна и горе. Супер. Одмор. Последната вежба ни е доле на подлога. Заедно со тегот. Седнуваме доле. Ќе правиме руски твист. Фаќаме тегот. Одиме од страна, допирам подлога во страна, ротирам во друга страна, допирам подлога. 40 секунди нозете ги држите горе. Доколку некој не може, слободно нека пушти нозе доле, нека го прави истото со нозете оставени доле. Доколку и така ви е тешко, го оставам тегот, нозе доле и ротација без тег. Може да почнеме. Тие што можеме со тег, тегот во рака, уште три, два, еден. Допирам во страна, допирам друга страна. Допирам страна, допирам друга страна. Диши длабоко, не заборавај. Убаво контролирани движења, не сакам брзи движења, туку споро. Фокусирајте се на стомакот кој што работи. Држи уште 10 секунди. Кој не може, нека пушти доле нозе, слободно нека остави тег. Пауза. Минута и пол. Активно, не остануваме доле на под. Се движиме. Напијте се вода. И одиме со повторување на кругот. На вториот круг имаме мали модификации на некои од вежбите. И тие модификации ќе ги преточиме во третиот круг. Значи, ќе остават истите, нема да имаме некоја потешка варијанта. Сега ќе смениме некои вежби во вториот круг, истите вежби ќе останат и во третиот. Тие што не се осеќате дека можете, едноставно денеска не сте подготвени за нешто такво, слободно вратете се на првиот круг. Вежбите од првиот круг беа како почетна варијанта, полесна варијанта. Слободно, секоја вежба може да ја правите како што беше во првиот круг. Времето останува исто, правиме 40 секунди. Паузата е минимално околу 20 секунди до 30, каде што јас ќе ви покажам наредната вежба, доколку има некоја измена, а доколку нема, само ќе ви кажам кога треба да почнеме. Првата вежба, претходно во првиот круг ја правевме, за тие што сакате да останете во првиот круг и таму да правите, правевме само чучен и одевме нагоре со тегот. Тие што сакаме малку понапредна варијанта, идеме чучен, кога идам нагоре, правам и скок. Идеме чучен и правам и скок. 40 секунди исто. Многу е важно да бидеме активни, да се движиме, не е важно дали ќе правиме прва или втора варијанта. Тие што ви беше малце лесна првата варијанта, идеме на понапредна. Тие што не, останувате напред, не е проблем. За четири, три, два, еден, идам чучен, скок, чучен, скок. 40 секунди. Доколку и на пола се изморите, слободно идам чучен. Продолжувам со првата варијанта, не е проблем. Тие што не, идеме чучен, скок горе. Диши длабоко. Уште 5 секунди. Пауза. Одмори. И одиме на втората вежба. Втората вежба има исто така една мала измена. Овој пат правам заден исчекор. Идам горе, со тегот одам горе. Повторно со истата нога идам позади, ама сега во скок ја менувам ногата, па идам горе и нагоре буткам. Значи сега нозете ги менуваме во скок. Значи не застануваме, па да смениме. Првата варијанта беше со застанување. Кој не може, слободно нека застане, па нека си продолжи. Почнуваме за 8 секунди. Диши длабоко, спреми се, фокусирано, држи баланс, три, два, еден. Заден исчекор, горе. Повторно идам позади со истата нога и скок, менувам друга. Во скок менувам, труди се скокот да заврши право во исчекор. Држи баланс. Многу важно. Кој ќе се измори, нека се врати на првата варијанта, без скок. Уште 3 секунди. Пауза. Третата вежба си останува иста во овој круг, како што беше и во првиот. Правам брпи, преместувам тек една друга страна и се качувам нагоре. Диши длабоко, одмори уште малце. Уште 10 секунди имам одмор. Уште пет. Три, два, еден, дланки пред тегот, скок позади, преместувам, враќам и скок напред. Скок назад, преместувам, враќам. Нека не паѓа задникот, останувам цврсто во висок планк. Доле. Цврсто, диши длабоко. Уште 10 секунди. Пауза. Правиме пауза и одиме доле на третата вежба. Во овој круг и четвртата вежба, извинете, четвртата вежба, не се менува. Третата, четвртата вежба ќе ги смениме во третиот круг. Остануваме да правиме допирање со тегот од страна во страна, полека, контролирано, се фокусираме на стомакот. Оние што не можат, пуштаат нозе доле или тргаме тек, не е проблем. Идеме 40 секунди. Почнуваме за пет, четири, три, два, еден. Идам доле, идам друга страна. Доле, друга страна. Полека, фокусирај се на дишење, спори движења, не се брзаме. За тие што ќе ги ставиме нозете доле, секогаш нозете на пета. Значи ги оставаме на пета, за сепак поголем фокус да биде на стомакот, да не се потпирате скроз доле со нозете, да може повеќе да биде навалено телото наназад. Тие што сме горе, се трудиме свиткани нозе, имаме уште 5 секунди. Допирам подлага од една страна, допирам друга. Два, еден и одмор. Минута и пол пауза. И продолжуваме само со уште еден круг од истите вежби. Не останувај доле на подот, движи се, активен одмор. Диши длабоко, напи се вода. Во последниот круг од овие вежби, првите две, чучелот и исчекорот, ќе бидат како во вториот круг. Истите варијанти ќе ги правиме, а третата и четвртата вежба малку ќе ги модифицираме со некои дополнителни елементи. Доколку се осеќате дека ова е тоа што можете и ова ви одговара на вас, останете во овој круг, не е проблем. Може да ги пробате наредните вежби, доколку не се осеќате дека можете. Вратете се на пола вежба, само не застанувајте. Важно е да се движиме и да бидеме активни тие 40 секунди, не да застанеме. Имаме уште 30 секунди пауза и продолжуваме со првата вежба, каде што имаме чучен и со скок го носам тегот нагоре. Уште седум, пет, четири, три, два, еден. Идеме чучан. Скок доле. Скок. Одмор. Тие што не можат со скок, идам полека, како на првиот круг. Само чучан и нагоре. Може да зимате и малце одмор, враќам тегови, па се спуштам, па идам горе, па се спуштам. Тие што можеме, идеме со скок уште 10 секунди. Уште осум. Диши. Три, два. Последно, браво. Одмори малку. Идеме на втората вежба. Втората вежба станува иста како во вториот круг, но за да менуваме со скок позади во исчекор. Диши длабоко. Фокусирај се на балансот во оваа вежба. Многу е важен. Сконцентрирано ја правиме, полека. Имаме уште 5 секунди и почнуваме. Четири, три, спреми се, два, еден. Заден исчекор, горе. Повторно заден, со скок, менувам горе. Кој не може, нека се врати на првична варијанта без скок. Стегни стомак. Диши длабоко. Само уште 5 секунди. Пауза. Супер. За третата вежба, во која што ќе имаме мала измена, сега ќе го ставиме во друга положба тегот. Го ставаме напред, пред дланките. Сега, правам доле, правам брпи, зимам тегот со една рака, го носам позади до спротивна нога, го враќам назад. Со друга рака носам до спротивна, враќам и се враќам горе. Значи сега наместо го преместувам од страна во страна, го носам позади, со спротивна дланка до спротивно стапало и го враќам назад. Се трудиме да стигнеме што е можно поблиску до стапалото, со тоа што го дигаме задникот нагоре и ја движиме раката наназад. Кој не може, до кај што можеме до таму, важно е да оди само спротивно и да се врати назад. Идеме 40 секунди повторно. Почнуваме за пет, четири, три, два, еден. Дланки доле, скок. Зимам, носам позади, го враќам со друга дланка, странично дигни задник и се враќам горе. Идеме повторно. Го зимам, дигам задник, ама кога ќе го вратам напред, го спуштам повторно задникот надоле. Па зимам со друга, дигам задник, спуштам, враќам тег, идам нагоре. Ајде, до кај што можеме. Позади. Уште 5 секунди имаме. Позади. Позади. Пауза. Супер. Се префрламе доле на последната вежба, каде што исто така имаме мала модификација. Одиме доле. Во овој круг, покрај страничното допирање од една во друга страна, имаме и отварање, односно идам десна, лева страна, задржувам стегот во средина, отварам, затварам, идам десна, лева, средина, отварам, затварам. Исто полека се движиме, внимателно, фокусот е на стомак, не брзаме нигдека, полека, внимателно ги правиме движењата. Уште 5 секунди, идеме 40 секунди целосно. Можеме десно, лево, средина. Диши. Тие што сакате да ги оставите доле стапалата, не мора да го правите вториот елемент што го додадовме. Можете слободно да продолжите само со десно-лево. како што беше во првите два круга. Тие што можеме, одиме. Уште 5 секунди. И пауза. Стигнуваме горе, не остануваме доле, се движиме. Напијте се малку вода. Бидејќи во текот на овие три круга го активиравме средишниот дел на телото, тренингот ќе го завршиме со уште една табата, со различни вежби, исто како што почнавме. Исто идеме 4 минути, 20 секунди правиме вежба, 10 секунди правиме пауза. Најпрво ќе започнеме со странично трчање. Два чекори, колку што имате простор дома, може да биде еден, два, допирам, скок, еден, два, допирам, скок. 20 секунди ја правиме таа вежба. Втора вежба што ќе правиме е доле, права маунтин. И трета вежба, задржувам висок планк доле. Кој не може висок планк, болат раце, слободно нека се спушти на низок, кој како сака. Важното е да не застанеме, да не правиме подолга пауза. 10 секунди пауза и 20 секунди правиме некоја активација, некоја вежба. Не е важно која, која на вас ви одговара, која можете да ја направите, таја. Имам уште 30 секунди одмор и ќе започнеме со последниот дел од тренингот, односно табата од 4 минути. Ајде се спремаме колку што можеме. Значи, колку што имате простор. Еден чекор, еден, два, два, не е проблем, идеме два, еден, страна, допирам под, скок горе. Допирам под, скок горе. Колку ви е просторот дома, толку. 20 секунди. Скок, пауза, 10 секунди одмор и се префрламе доле на маунтин. Уште 5 секунди, намести се доле. Три, два, еден, идеме на маунтин. Секогаш може да се вратите на полесната варијанта, односно движам полека едно по друго стапало. Тие што можат, слободно нека продолжат со подскок, менување на колено напред. Пауза, остани доле, 10 секунди и одиме на планк. Низок, висок, ваш избор. Стегни стомак и идеме 20 секунди. Држиме доле исправен грб, рамо на дланка. Диши длабоко. Не се откажувај. 20 секунди брзо ќе поминат. Уште пет, четири, три, два, еден. И одиме горе. 10 секунди одмор. Идеме странично трчање. Секој со својот простор дома. Три, два, еден. Два чекори страна, скок. Страна. Доколку имате поголем простор, слободно идете повеќе чекори. Уште 7 секунди. Три, два, еден, пауза. Диши длабоко, се префрламе доле. Уште три, два, еден, стегни стомак, имаме варијанта на споро, а имаме варијанта на брзи маунтин. Диши длабоко, стегни стомак, прав грб, рамо на дланка, уште четири, три, два, еден, пауза. Идеме на последната вежба. Три, два, еден, задржи. Тие што не можат висок, слободно нека се спуштат доле на низок. Стегни стомак, рамо на дланка, исправен грб. два, еден. Пауза, идеме горе. Само уште една минута имаме. Диши длабоко. Три, два, еден. Странично трчање. Секој колку што има простор, допирам доле, скок горе. Ајде, имам уште 7 секунди. Три, два, пауза. Последна вежба во оваа табата ќе ни биде маунтен. Спреми се доле, ќе издржиме. Последна вежба е. Три, два, еден. Нема откажување на последната вежба. Се движам колку што можам. Уште пет. Три, два, еден, пауза. Напијте се вода, одморите малку и ќе продолжиме со завршниот дел од нашиот тренинг, а тоа е истегнувањето. Полека, смири го дишењето. Идеме напред да истегнеме. Диши длабоко. Врати позади. Рашири доволно нозе за да може стомакот да дојде измеѓу. Убаво легни. Оди најдалеку со дланките колку што можеш. Диши длабоко. Супер. Идеме, една нога ставам напред. Убаво да осетите дека се тегне позади. Задржи убаво горе. Спушти се полека надоле. Истегнувањето се прави со спори движења, полека. Не го брзаме. Го одмараме телото. Полека идеме нагоре, се дигаме. За секоја вежба задржуваме 10 до 15 секунди. Стегни се убаво нагоре. Полека се спуштаме до доле. Спори движења, полека. Супер, полека врати се назад. Стави десна нога блиску до дланка. Позади ногата стави на колено. Истегни го назад колку што можеш, оди ова да се истегне. Буткај нанапред. Спротивната рака од ногата што е напред иде нагоре. Се тегне во страна. Фати со истата рака, истегни колку што можеш на страна, истегни, истегни, истегни. И врати назад. Врати се позади полека, фати го стапалото позади. Тие што не можат, не го фаќајте. Доколку некој може, фати и бутни нанапред. Супер, задржуваме. Полека враќам, пуштам стапало, ставам доле лакти, дигам позади нога и задржувам тука. Ставам дланите доле, исправи напред колено колку што можеш, задржи. Држи, држи. Врати напред. Стави нога позади, идеме лева нога напред, десно колено доле. Бутни прво колку што можеш најнапред, истегни. Идеме со спротивната рака во страна. Тегни. Помогни со другата рака, фати ја, истегни на страна. Врати доле. Полека врати се наназад. Фати го задното колено, бутни напред. Полека врати се, пушти, стави лакти доле, дигни позади колено. Не го брзајте истегнувањето, многу е важно да се опуштат мускулите, да се опорават од тренингот, да се олади телото, полека врати, стави нога позади, полека враќај со дланки наназад, задржи доле. Приклешти прсти позади, бутни надоле глава колку што можеш. Диши длабоко, смири го пулсот. Идеме на десно, спушти длањите доле. Тежно ми е правилно да се нека свиткаат малце во колена. Идеме на друга страна. Полека дигнете се нагоре. Готови сме за денеска. Завршивме уште еден тренинг, успеавме. Останете активни и се гледаме нареден четврток. Чао, чао. I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, 'cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah. Yeah, now I'm ready, I'ma blow up. Yeah, I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. Yeah. Oh yeah, yeah. I'm not the type to take no